Добро вечер, почитувани. Ова е емисијата Импромту на регионалната О2 телевизија. Денеска во Импромту ќе зборуваме за два големи јубилеи кои што се одбележуваат во рамки на Македонската православна црква и Деварско-Гичевската епархија. 50 години од прогласувањето на автокефалноста на Македонската православна црква Охридска архиепископија и 50 години од формирањето на Деварско-Гичевската епархија. Мој денешен, но и ваш соговорник, секако со кого што ќе разговараме за овие јубилеи, е отец Никола Христовски, секретар на Деварско-Кичевската епархија. Добро вечер, добро ни дојдов. Добро вечер и добро ви најдов. Ние веќе и викендов имаме служби, ќе зборуваме за нив нешто подоцна, но сепак ја би сакала да започнеме со тој голем јубилеј, 50 години од Деварско-Кичевска епархија. Значи, имавме... Ете, кога ќе кажеме Деварско-Кичевска епархија, може ли со некој датум точно да поврземе, да знаеме точно од кога ја имаме епархијата во овој наш регион, од кога, значи, ја имаме како официјално и како епархија која што функционира во рамките на Македонската православна црква? Да. Така, како што знаете, значи, од историјата и на македонскиот народ и историјата на Македонската православна црква имало секакви времења, поминувале бурни и така натаму, и добри и бурни, повеќе бурни отколку добри. Така што и оваа епархија како епархија доживувала повеќе промени, нели? Охрид од секогаш бил седиште на уште на древната Јустинијана Прима, па на Охридската патриаршија, па на архиепископијата и денеска се разбира на Македонската православна црква Охридска архиепископија, меѓутоа како град и како како дел од Македонската православна црква припаѓа на Деварско-Кичевската епархија и седиште на ова наша епархија. Ние, како што кажавте вие во самиот вовед, значи оваа година прославуваме два големи јубилеи. Покрај онај најголемиот наш јубилеј, 50 години од прогласување на автокефалноста на Македонската православна црква Охридска архиепископија, честувам уште еден голем јубилеј, а тоа е од јубилејот на возобновувањето на Деварско-Кичевската епархија, која што со тек на назад во историјата била повеќе пати, значи, или укинувана или унижувана и така натаму. Се разбира од седиште на Охридските архиепископи, накрај дури стигнала во последните години од 20-тиот век, значи, односно во раните години од 20-тиот век и некаде во пред Втората светска војна стигнала и воопшто да не постои како таква. Се разбира, низ историјата постоела и посебна Деварска епархија, посебна Кичевска епархија и така натаму, меѓутоа како таква, како Деварско-Кичевска епархија, таа е возобновена во 1967 година. И токму, значи, ова година се совпаѓа, значи, тој јубилеј од прогласување на автокефалноста на Македонската православна црква, се совпаѓа овој јубилеј 50 години од возобновувањето на Деварско-Кичевската епархија со седиште во нашиот град Охрид. Така, како година ја споменавте, 67-ма. Да. Нема да замараме, доколку прашаме и на кој датум официјално, значи, така, било, значи, прогласувањето на автокефалноста оделно низ повеќе етапи, се разбира, секогаш кога нешто се прави ново, се наоѓаат нели некои проблеми, значи, ние од историјата на Македонската православна црква, од поновата историја, знаеме дека биле правени повеќе обиди, значи, такви за осамостојување на Македонската православна црква, почнувајќи од онај прв собор, Црковно-народен собор во 1945 година, па потоа соборот во 1958 година, кога е прогласена автономност на Македонската православна црква, која што е и признаена од тогашните српски црковни власти, од тогашниот српски патриарх во 1959 година, па се до ова последно прогласување на автокефалноста во 1967 година. Значи, тоа прогласување се случува на третиот Црковно-народен собор, одржан во Охрид, кој што започнува на 17 јули, а официјално прогласувањето на Македонската православна црква за автокефална се случува на 19 јули 1967 година со свечена архиерејска литургија во храмот Пресвета Богородица Перевлепта, тогаш уште попозната како Свети Климент Охридски, бидејќи до поново време кога беа пренесени моштите на Плавшник, моштите на Свети Климент престува во ова црква, токму затоа и ден денеска нашиот народ се уште некој ја знае како Свети Климент Охридски. Ова е, значи, еден храбар чин од тогашните црковни архиереи, учесници на Третиот Црковно-народен собор, кој што
само го послушал гласот на македонскиот верен народ, на македонските православни христијани, кои што после толку години навистина сакале да бидат самостојни, да си имат своја народна црква, значи на свој народен јазик, кој што ќе имат свој домородни архиереи, и учесниците на Третиот црковнароден собор всушност само ја исполнуваат волјата на верниот народ, кој што во суштина ја представува црквата како заедница на верници, чија глава е Христос. Токму затоа ние и оваа година, најпрво на 19 јули, на 19 јули, на денот кога била прогласена автокефалноста, имавме една на ниво на епархија на одржавме на Света архиерејска литургија во црквата во храмот Пресвета Боровица Перивлепта, одбележувајќи го овој голем настан баш од токму од денот на прогласување на автокефалноста на Македонската православна црква. Така. А и седиштето нели на Дебрско-Кичевската епархија во близина на црквата Света Боровица Перивлепта, во училиштето, некогашното училиште. Познат, старото училиште Свети Климент Охридски, да. Ова има вратен на Македонската православна. Да, ова имате, значи, или сега во собственост на. Сега е во собственост веќе, значи тој беше имот кој што беше во време, значи, на Југославија беше национализиран, меѓутоа се знаеше точно и со документација дека тој имот е под всушност одстапен како услуга на тогашните општински власти за да го користат како училиште со нивно, да речам, ветување или залог дека тие кога ќе обезбедат услови за ново училиште, кога ќе направат, дека ќе го вратат. Меѓутоа тоа не се случило порано, меѓутоа со законот за денационализација во училиште беше вратено и е пренаменето во како административен центар на Дебрско-Кичевската епархија. Со најубав поглед. Е да, најубав поглед, наистина. Така. Е сега, во овие 50 години во Дебрско-Кичевската епархија, знаете како и од туристички аспект, кога се гледа, Охрид град на 365 цркви, и од верски аспект, значи многу доаѓаат и од верски туризам, доколку се гледа, значи доаѓаат да ги посетат тие цркви. Но јас искрено верувам дека и многу повеќе има во моментот во Охрид цркви од колку оние што ги знаеме 365. Значи многу се изградија во овој период. Многу често верниците знаат да кажат на сон ми се јави па морав да направам. Значи има различни ваков тип на приказни, но во секој случај имаме доста цркви кои што се изградени нови, сем оние што ги знаевме. Точно, значи 50 години не е мал период, но не е ни кој знае колку голем период, меѓутоа Охрид сите знаеме дека е на богата ризница на духовни светилишта, значи на цркви кои што постојат уште од 10-ти век и така натаму, од 12-ти, од 13-ти, возобновени цркви и манастири, како Плаушник, што е, значи, кој што, за жал, бил разурнат, сега е возобновен, но повторно сведочи за една старина, за една историја на овие простори, дека навистина христијанството постоело уште во тие во дамнешни векови. И за верноста на овој народ се разбира и манастирот Свети Наоми и многу уште многу други цркви кои што ни се оставени на се разбира на младите генерации за да ги чуваат и за на новите генерации, на оние кои што доаѓаат да ги возобновуваат и така натаму. Меѓутоа, во овие 50 години не се застанало само на возобновување или обновување или зачување на старите цркви, но навистина се направени огромен број на цркви и манастири во нашата епархија. Се разбира заслуга за тоа, се на прво место се разбира и верниот народ кој што навистина од своји причини се разбира и Господ некогаш знае да го покаже патот на верните на различни начини. Јас тука не би навлегувал како или што, меѓутоа црквите обично се прават и заради потребите на луѓето, на народот, на верниот народ. Верниците секогаш имаат потреба да поразговараат со Бога, да се помолат, да одат во црква заради своје лично смирение и така натаму и на крајот на криштата да учествуваат во Светата Евхаристија како врв на светите тајни и единствената заедница со нашиот Христос Спасител. Меѓутоа, се разбира, за тоа имаат заслуга покрај верниот народ и водачите на тој верен народ, бидејќи се знае дека еден народ кога нема водач, тогаш настанува анархија и се оди во неповрат. Еве, јас тука би сакал неколку збора да споменам, за да не се заборават. Се разбира, предходните двајца митрополити кои што се веќе упокоени, значи тоа е првиот митрополит од возобновувањето, митрополитот Методи, а подоцна е и митрополитот Ангелари, кој што подоцна станува и архиепископ Охридски Македонски. Се разбира, нашиот сегашен духовен водач, митрополитот, неговото високо преосвештенство, митрополитот Тимотеј, кој што еве веќе
повеќе од 36 години е веќе начело на нашата епархија и за кои години 36 навистина е многу, многу направено, особено во последните 15-тина години, кога Македонија стана и самостојна држава, значи кога и навистина црквата малце повеќе се ослободи. Меѓутоа и во предходниот период многу, многу, многу свештеници излегли од овие од оваа епархија, многу нови свештеници, многу нови цркви, конаци, манастири се направени, многу од она што беше старо во последните години, особено навистина доживеа расцуд, многу се многу стари конаци, манастири и така натаму се возобновија. И што е најважно, многу оваа епархија произведе голем кадар на образовани богослови кои што на кои што останува понатаму, значи да ги да го проповедат Словото Божјо меѓу луѓето, се разбира, за спасение нивно, но и за спасение на сите луѓе. И да ја водат оваа црква на вистина успешно, а се надам дека ќе дојде онај ден кога ќе можат тоа да го проповедат и настрана, и кога ќе можат да учествуваат, и кога другите цркви ќе можат да видат на вистина дека ние овдека не сме само една извикана и празна заедница која што нема ни луѓе ни цркви, туку да видат дека навистина на нашите простори, особено во нашиот Древен Охрид, се разбира на Сибој и сите други градови, се живее еден навистина православен живот. Имаме исполнети храмови кои што не се само камења и ѕидови, туку се навистина полни со верници кои што не само пасивно, туку активно учествуваат во секоја една литургија на неделна или празнична. Така, 50 години Дебрско-Кичевска епархија, централната свеченост беше во Кичево година, вас да, обележа? Да, значи, нашата централна прослава на нивото на ниво на епархија беше во манастирот Свети Великомаченик Ѓорги во Кнежино Кичевско. Ова нова прослава, значи, ние ги чествувавме двата јубилеи. Значи, првиот, он е 50 години од прогласување на автокефалноста на МПЦ и се разбира нашиот јубилеј, 50 години од возобновувањето на Дебрско-Кичевската епархија. За оваа пригода, значи, ние имавме подготвено, изградивме нов конак во манастирот, кој што е изграден врз темели од многу постар конак, односно една стара трпезарија од 14 век, која што мислам дека допрва ќе треба да се истражува, бидејќи остатоците се зачувани, ние не го нарушивме, значи, изгледот на таа стара трпезарија. И мислам дека тоа ќе биде уште еден значаен споменик, кој што допрва навистина ќе треба да се истражува, кој што повторно ќе сведочи за христијанството и за верноста на овој народ, на овие простори. Така. Покрај овие настанени на почетокот споменавме, значи, два големи јубилеи, другиот е 50 години Македонска православна црква. Да. Споменавме дека и викендов во Охрид ќе има, да, настани поврзани точно со оваа 50 годишнина, значи, и дека митрополитот ќе биде тука во Охрид, ќе одржи богослужба, значи каде ќе бидат богослужбите и каде ќе се одржат свеченостите. Така, значи, покрај оние свечености кои што сите епархии ги имаат по повод овој навистина голем јубилеј, централната прослава по повод 50 годишниот јубилеј ќе биде во Охрид, во црквата Света Софија. Се разбира, според црковниот устав и типик, кај нас, значи, се започнува со вечерна богослужба ден предходно, тоа е утре, значи, на 30 септември во манастирот Свети Климент и Пантелемон на Плаушник, значи ќе започнат. Да, ние со бајлето ќе имаме литургија во Света Софија по повод овој празник, тоа ќе си биде наша прослава, значи, на ниво на епархија, меѓутоа веќе од попладневните часови, од 17 часот поточно, започнуваме со прославата на големиот јубилеј на ниво на Македонската православна црква со свечена воскресна вечерна богослужба во манастирот на Плаушник, во Свети Климент и во Свети Пантелемон, а подоцна во 18:30 часот имаме свечена духовна академија во катедралниот храм Света Софија во Охрид. А централниот настан ќе се случи во недела на 1 октомври на празникот на сите македонски свети во катедралниот храм Света Софија, кога имаме Света архиерејска литургија на која што ќе чиноначалствува неговото блаженство архиепископот Охридски македонски господин Стефан, се во сослужение на сите архиереи кои што се во можност, нели, да дојдат на ова прослава и на повеќе свештенослужители како од наша епархија, така и од сите други епархии. Тоа рековте во недела ќе биде. Во недела на 1 октомври во утринските часови. Значи, светата литургија започнува во 9 часов наутро. Така, во сите оние кои што сакаат да присуствуваат. Сите кои што сакаат, јас ги повикувам и од името на епархијата и од името на МПЦ ги повикуваме во пригода, бидејќи навистина се
ние живееме овој град и е убаво кога имаме прилика да присуствуваме на такви големи настани, да бидеме всушност сите што присуствуваат земаат дел од таа голема прослава. И е убаво да ја наполниме црквата, да им покажеме, да му покажеме на сите и на светот да им покажеме дека ние сме верен народ и дека си ја почитуваме црквата и токму затоа како што кажав и претходно, имаме и толку и цркви и манастири и си ги чуваме и си ги сакаме како свои. Така. И сега ќе искористам оваа ваша прилика уште малку да поразговараме на оваа тема, значи имаме многу цркви, имаме многу манастири, во дел од тие манастири имаме и монахини кои што живеат. Така. Таму па се има ли некој податок колку биле од почетокот на формирањето на Дебарско-Кичевската епархија, колку имаме во моментов? Така. Значи кога се формира епархијата, имаме само три монахини, значи толку постоеле, значи во тоа се разбира, малци периодот бил потежок и така натаму, тогаш имаме едно замирање на монаштвото на овие простори. И за среќа во те после 90-тите години имаме возобновување, повторно возобновување, воскреснување, да кажам, на монаштвото на овие простори. И сега имаме само во, значи во цела Мампаци имаме над 100 монаси и монахини. Од кои јас би рекол една добра половина се сигурно во нашата епархија, од Дебарско-Кичевската епархија. Тука би ги спомнал манастирот Свети Јован Бигорски, Машки манастир, кој што има наистина преку 20 монаси, јас точно се да ви кажам, не знам, се разбира има и други искушеници, оние кои што се подготвуваат да бидат утре за утре и така натаму. Неговиот метох манастирот Свети Великомачник Ѓорги во Рајчица, во Дебар исто, кој што исто женски манастир, медох на манастирот Свети Јован Бигорски, кој што исто така има многу монахини. Потоа имаме манастирите во Кичевско, манастирот Пресвета Богородица Пречиста, каде што имаме три монахини, три искушенички, четири искушенички моментално. Манастирот Свети Великомачник Ѓорги во Рајчица, една монахиња, една искушеничка, манастирот Свети Наум, манастирот Пресвета Рождество на Пресвета Богородица во село Горни манастирец во Македонски Брод, манастирот Сите Свети во село Лешани, значи речи си повеќеот од манастирите каде што има навистина услови за живот, не се исполнети со монаси, некаде помалце, некаде повеќе, меѓутоа можам слободно да кажам дека нашата епархија го сочинува монаштвото од нашата епархија го сочинува една добра половина од сето монаштво на Македонската православна црква. Се разбира, тоа е повторно со благослов на нашиот митрополит и на некој што се труделе, значи тоа да го постигнат и да го привлечат и да ги возобноват манастирите. Нема да ги споменувам се сите по име. Така, меѓутоа сите од барем од Охрид сите ги знаеме добро кои се нашите, кое е нашето монаштво и во кои манастири се нашите монаси. Така. Пред година чинам дека беше се возобнови во Свети Заум, тој цел комплекс. Да. Значи на голема свеченост. Така, точно, значи во манастирот повторно посветен на Пресвета Богородица во Заум се возобновија конаците, кои што, за жал, со текот на времето, од забод на времето, да кажам, меѓутоа и од, можам слободно да кажам, и од голема негрижа на институциите ни стекот на сите овие години, значи, од кога е манастирот под водство на државата, се разбира, значи, тоа уште од после Втората светска војна, значи, се оставило овој конак буквално да пропадне и од него имаше само мали остатоци. За среќа со иницијатива на нашиот митрополит и со негова заложба се разбира, овој конак се возобнови и Заум доби на вистина едно поинакво светло од она што некој го знае. Значи, оние кои што не беа дојдени долги години, јас можам да слушнам лично, значи, од луѓето дека она што е направено на вистина восхитувачко и освен пофални зборови, јас до сега ништо не сум слушнал лошо за Заум и на вистина манастирот доби еден сосема поинаков лик, се истакна на нашата ривиера, онака како што е истакнато одамна и Свети Наум манастирот, сега и Заум, го доби свој лик и од година во година, чебе, од минатата година, под ова година, имаме веќе, како да кажам, значи една дупла бројка на туристи кои што го посетили овој манастир. Се надевам до година дека таа бројка уште повеќе ќе се умножува, бидејќи тој манастир од 14 век, кој што заслужува една навистина посебна почит, и кој што навистина убав и го краси тој дел од нашиот роден град. Се разбира, се уште има некои, на манастирот се преземаат некои реставраторски работи од страна на надлежните институции, меѓутоа се надевам дека со тек на време и тоа ќе заврши, манастирот навистина ќе биде уште поубав со реставриран и самата црква во манастирскиот комплекс ќе добие својот вистински лик.
Така. На вашата официјална страна средна податок дека во овој период се изградени 120 цркви, а дека се осветени и преосветени 145. Значи, ова е можна голема бројка. Јас точно не ги знам сите податоци, да сум искрен, не би можел да ви... Да, како официјално се надевам дека официјален податок, кошто го најдов на вашата страна. Може би податоците на нашата страна и да се постари, јас се верувам дека се може би уште повеќе. Да, може би уште повеќе, да. Имаме одредени, значи, имаме цркви осветени и од сите тројца митрополити, се разбира во најголемиот период на духовно водство на митрополитот Тимотеј, се осветени многу нови цркви, многу возобновени конаци, не се малце. Па ќе кажам, тоа не е заслуга само на црквата, во многу што е заслуга и на верниот народ, кој што никогаш во најтешките времења, кога бил, не се штедел да помогне на црквата, бидејќи секојаш верниот народ знае дека црквата е за народот, од народот и за народот, како што знае нашите луѓе да кажат. И затоа ќе кажам, заслугата се разбира е подеднаква и на оние кои што ги воделе црковните институции, кои што се залагале тоа да биде убаво и на правилен начин изградено, па се до секој еден човек кој што макар и со чаша вода учествувал во изградбата на тие цркви, манастири, конаци и сите оние простори кои што ги красат нашите цркви. Така, велат кој како може, но да биде од душа и од срце. Точно. Така. Е, последниве години посебно се истакнуваат големи црковно-народни собири, зад кои што стои во секој случај Македонската православна црква, Деберско-Кичевската епархија, во овој регион, е веќе ги споменеме Богоявление Водици, како еден многу голем празник, кој што еве Охрид како град веќе го користи како верски туризам за привлекување на многу туристи. Потоа го имаме за празникот за Божик, чинам дека беше, со дечињата так, кои што се движат накај. Е, така, Бадниковата литија. И имаме литијата во Струга на Свети Ѓорги. Така. Значи, ови се големи настани кои што добиваат се поголема и поголема масовност од година во година. Точно, значи, ние покрај оние редовни богослужби, празнични, воскресни, кои што се навистина, речи си, во сите барохиски цркви посетени и така натаму, можеме да ги истакнеме овие неколку настани, вие што ги веќе ги истакнавте, значи, како едни настани кои што добиваат на се поголема масовност и кои што се врежуваат веќе како една голема традиција во... кај македонскиот, особено и кај охридскиот, кај струшкиот народ, онаму каде што се одржуваат, нели? Како што кажавте, празникот Богојавление Водици, кој што навистина представува веќе покрај тоа што е на прво место се разбира верски празник, бидејќи тоа е еден голем Господов празник и тука јас би сакал да искористам оваа прилика да иако сме ние многу далеку сме од тој празник, меѓутоа она што е најважно треба да биде посетата на црквата и учеството во литургијата. А после, потоа, значи, осветувањето на водата и фрлањето на крстот како една традиција на нашиот, на македонскиот народ, се разбира Охрид со својот бисер Охридското езеро, уште повеќе, значи, поинтересени за туристите и за верниците се разбира. Меѓутоа, посетата на литургијата и прославувањето на овој празник како литургиски, е оно што треба да биде најважно кај нашиот народ, ја затоа сакам да упатам апел, значи пред се овој празник да се сваѓа како Господов празник и учеството на овој празник да биде најпрво на литургијата, а потоа се останато. Овој празник навистина е, мислам дека веќе е станат далеку прочен. Да. Секоја година гледаме дека огромен е бројот на туристи кои што и од настрани кој е зимски период, се потешки услови за патување така натаму, имаме огромен број туристи покрај нашите верници кои што го посетуваат и навистина дава една убава слика за градот, за една традиција која што се негувала дури и она и тогаш кога била забранета, нашите луѓе не го оставале тајно, дури некои одели и по затвори, били бркани, тепани и така натаму. Исто така овие години последните се направи една така наречена Бадникова литија, која што се прави исклучиво да речеме од малечки дечиња, како што дечињата, значи го како што Господ Христос рекол, оставете ги најмладите доаѓаат при мене, како е најчисти души. Значи едноставно Бадниковата литија доби со Бадниковата литија овој празник добива еден малце похристијански поглед. Ние знаеме на времето кога сме оделе по Коледи и така натаму, меѓутоа коледарски празник и тоа било најување, меѓутоа ете некогаш не сме знаеле дека всушност тоа е најувањето на раѓањето на Господ Исус Христос. Овие дечиња со овој настан, со оваа Бадникова литија всушност му се даде еден похристијански знак на овој коледарски ден и се, значи, со тоа се најавува рождеството на Господ Исус Христос,
а дечињата притоа пеат, ги пеат оние црковни песнички кои што некогаш нашиот народ ги знаел, меѓутоа те се текот на времето може би се заборавили, се или се заменили со други и така натаму, и навистина јас сум радосен што се повеќе и повеќе дечиња и нивните родители се разбира, со дозвола на нивните родители се заинтересирани да дојдат на таа Бадникова литија и всушност да го направат тој та литија од плоштадот до црквата Света Боровица Каменско и да го на тој начин да го навестат раѓањето на нашиот Спасител Господ Исус Христос. И како трета едно од се мислам дека од најпосетените лити во нашата епархија се разбира литијата на во Струга кој на празникот на светиот Великомаченик Ѓорги, тредента всушност, но во чест повторно на овој наш голем светител, за која што морам да кажам дека навистина во нашата црква е можеби една од најорганизираните и единствена мислам дека од ваков вид која што е навистина организирана на едно највисоко ниво и посетена од сите стружани мислам и од половина од Охриѓани и мислам дека уште од многу многу други краишта на тој ден имаме навистина луѓе. Ова се разбира ова организација, јас морам се да го истакнам протереот Васко Голабовски, старешината на црквата Свети Великомаченик Ѓорги во Струга, кој што од сам почеток учествува во организацијата на ова лите и навистина достигна до едно ниво кое што на кое што можат многу и други постари или поискусни цркви да ни позавидат. Се разбира тука се и браќата и сестрите од Бегорскиот манастир и од манастирот Драјчица кои што учествуваат активно секоја година во оваа литија и ги носат моштите на Свети Великомаченик Ѓорги, кои што како чија црква во чиј храм во Струга всушност е централниот храм, чиј име го носи Свети Великомаченик Ѓорги. Така. И уште сега се сетив премногу кога зборувавме, ми кажавте дека на 24 мај во 62 година за прв пат се одржани или богослужба. Така? Така, значи тоа е она што го разговаравме околу историјатот на... Како податок ми е интересен затоа што еднаш... Да, точно. Значи, 1958 била прогласена автономија на Македонската православна црква и оваа автономија, значи да расчистиме за гледачите малце попрецизно да вака да им се појасни работите. Значи во 1958 е најпрво прогласена автономија на Македонската православна црква и таа автономија следната година на следниот собор на Српската православна црква е дадена одлука, односно оваа одлука на Македонската православна црква на тој втор црковнонароден собор е прифатена како важечка. Всушност, во 1959 година е дадена една дозвола за уважена одлуката на вториот црковнонароден собор Македонската православна црква да функционира како самостојна црква на овие наши простори. Требало да поминат, се разбира, неколку години, ете 1962. Тогашниот наш архиепископ, блажено упокоениот Доситеј, во црквата Пресвета Богородица Каменско на 24 мај, значи на празникот на Светите Брајка Кирил и Методија, служи првата литургија со архиерей од друга црква, официјална литургија, значи со архиерей од друга црква, а тоа е рускиот патриарх Алексиј, се разбира и српскиот патриарх тогашен Герман. По тој повод, значи, има и подароци, пригодни подароци кои што ги носи рускиот патриарх во ова наша црква, кои што и ден денеска сведочат за таа наша богослужба со други сестрински цркви. Се разбира со еден патриарх кој што е патриарх, речи си, на пола православна екумена, на рускиот тогашен патриарх Алексиј. Тој е интересен податок. Меѓутоа, подосна се комплицираат, како да кажам, работите и 67-ма стигнува тој трет црковнонароден собор, ние, значи, тој јубилеј што го славиме, ние го славиме од 1967 година, кога е прогласена, значи, не само автономност, туку автокефалност, на целосна самостојност, автокефалност, значи, целосна самостојност на една црква, значи, која што има своја управување и се разбира свој духовен водач, еден, кој што е само на таа црква. Значи, ние всушност го прославуваме тој јубилеј 50 години од тоа прогласување на автокефалноста на Македонската православна црква. Така.
Току поради овие податоци кои што ни ги кажавте, беше и целта нели што ја направивме оваа емисија за нештата да станат нели појасни. Сите слушнавме и знаеме дека имаше доста јубилеи, но еве мислам дека во овие 30 минути колку што траеше овој разговор, отприлика гледачите појасно им стана зошто и од кога и за некои датуми кои што навистина треба да ги знаеме нели сите и во иднина. Мене ми останува прица да ви се заблагодарам за соработката која што имаме навистина огромна и со владиката лично секогаш излегол во пресред на регионалната одва телевизија, а во интерес на гледачите и на граѓаните. И вас, значи, буквално како Дебарско-Кичевска епархија и Македонска православна црква, а ние, нели, како медиум, само ги даваме оние настани кои што ги имате, дали ги митуваме во живо или подоцна одложено, но во секој случај соработката нели и досега била, се надевам дека ќе ни продолжи во иднина. Ми останува да ви се заблагодарам што денеска гостувавте во регионалната одва телевизија и проговоривме за овие два големи јубилеи. Уште еднаш ќе напоменам 50 години Дебарско-Кичевска епархија и 50 години Македонска православна црква. Ви благодарам јас од мое лично име, од името на митрополитот и од името на епархијата, се разбира из оваа емисија која што оди, значи, денеска. Меѓутоа и за сите оние досега из ваши известувања за сите наши големи настани, се разбира, оние емисии кои што ги правите за нашите храмови, бидејќи убаво навистина луѓето да бидат упатени, секој не може да дојде на литургија. Некои со тие емисии ќе привлечиме па на наредна литургија да дојде и така натаму, а покрај тоа ќе се запознаат со оние и со историските факти од храмовите кои што ги давате во вашите емисии, значи. И навистина благодариме и на вас за поддршката, се разбира, се во интерес на православието, се разбира, и во интерес на нашите верници, на сите граѓани кои што се заинтересирани да ги видат овие настани или да ги посетат. Благодарам. Уште еднаш се надевам соработка да ќе ни проложи во исто, во иста мера. Почитувани, тоа беше емисијата Импромту, денеска посветена на 50 годишнината од Дебарско-Кичевската епархија и 50 годишнината Македонската православна црква. Кажавме податоци кои што верувам дека ви беа интересни. Ви благодарам на вистина што не следевте и поканувам понатака да останете на фреквенцијата на регионалната одва телевизија. Имајте пријатна вечер.